Италијанка завршила во затвор, бидејќи лажирала дури 17 бремености во текот на 24 години, за да добие речиси 100.000 евра по родилни надоместоци. 50-годишната Барбара Џоел излажала дека родила пет деца и направила уште 12 спонтани абортуси, а за да успее измамата, носела перници под кошулата за да изгледа како да има труднички стомак, пренесува Јутарњи лист. Џоел ги отфрла сите обвиненија и продолжува да тврди дека нејзините пет деца навистина постојат и дека сите нејзини бремености, вклучително и спонтаниот абортус, биле реални. Џоел тврдеше дека го родила своето последно дете во декември, но полицијата рекла дека ја набљудувале претходните 9 месеци и дека целата бременост била лажна. Таа е обвинета за кражба на извод од матична книга на родени и други документи од клиниката во Рим, пренесува италијанскиот весник Ил Матино. Со ваквиот вид измама се занимава од 2000-та година и на тој начин обезбедила бенефиција од над 94.000 евра. Дейвид Пичинато, 55-годишниот партнер на Џоел, наводно и кажал на полицијата сѐ, а за време на испрашувањето рекол дека добро знае дека таа никогаш не била бремена.